Уште едно дете заболено од морбили во скопската населба Радишани. Тоа било во роднинска врска со едно од заболените деца и ја посетувало истата предучилишна установа. Со овој случај, бројот на заболени од морбили во Радишани се искачи на седум, меѓу кои е и возрасен. Здравствените работници велат дека постои можност бројот на заболени во оваа населба да се зголеми. Како родител, апелирам до родителите, децата да си ги донесат, да си ги вакцинираат со МРП вакцина. Не само со МРП вакцина, со секоја вакцина која што следи според задолжителниот календар за имунизација во нашата држава. Зошто? Заради тоа што вакцината е најсигурната, најсигурниот, наједноставниот и најефикасниот начин своите деца да ги заштитат од тешки заболувања кои што може да се превенираат со вакцини. Стравот од можна епидемија според лекарите е поради фактот дека само на територијата на град Скопје бројката на невакцинирани деца на возраст до 14 години изнесува 15.000 деца. Од овие, 11.270 деца се на возраст до 5 години, значи во предшколска возраст. Значи имаме 11.000 невакцинирани деца во предшколска возраст. Што значи ова? Ако го имаме во предвид колку е заразно заболувањето од мали сипаници, дека 9 од 10 лица кои биле во контакт со заболено лице ќе се заболеат, постојат услови, сериозни услови за ширење на епидемијата на територија на град Скопје, а потоа и во другите градови во Македонија. Дополнително, докторите испратија критика кон своите колеги кои ги поддржаа родителите да не ги вакцинираат децата. Дефинитивно, здравствените работници треба да ја понесат одговорноста на дипломата која што ја имаат и на лиценцата која што ја поседуваат. Лекарската комора ги има ингеренциите во однос на ставовите кои што ги изнесуваат одредени здравствени работници и мислам дека таму е местото каде што треба, а во однос на правата на родителите, секако, токму ваквата работна група која што сега веќе дејствува е со цел да најде начини и модули како истото треба да се регулира во правниот сегмент. Најголемиот број на невакцинирани деца има во скопските општини Центар, Карпош и Кисела Вода. По епидемијата на морбили во Радишани, имунизацијата се зголеми за 220 деца кои примија вакцина.